Камилицата е речиси во секоја кујна. И нашата традиција ја вклучува во народната медицина. Ја има доста после зима во која имало снег, иако во пролетта има доста врнежи. За разлика од дивата камилица, на питомата, основата на цветот е шупликав, а мирисот кој поттикнува од етеричните масла е многу пријатен. Собирањето на цветните главички е најдобра од мај до август, и тоа на пладневно сонце. Камилицата е лек речиси за се, особено кога станува збор за мали деца. За деца се препорачува да пијат чај од камилица при грчеви или болка во стомакот. Помага при подуеност, дијареа и осип на кожата, потоа кај заболување на желудникот и во случај кога тој е преполн со слуз поради гастритис, заболување на матката и јајниците, како и при несоница, воспаление, грозница, забоболка и болни рани. Надворешно се употребува за облози и испирање кај воспаление на очите, при осип кој чеша, потоа за испирање на усната шуплина при забоболка и за испирање на рани.